Друга Македонија, таква каква што е, сме укажувале на тоа дека постои лицемерие од страна на шиптарите, дека утре нас, тие, ќе не окопат гробот, ќе ја чистат етнички Македонија и дека не име до образование. И сум горд што сум спиел 15 дена пред тоа собрание и сега користам можност да ги поздравам сите што биле таму и да им кажам дека мојата верба не престанала. Ако може да ме разберат. Ако не, животот е долг, тука сме за докажување, освен ако не се одлучат некои поекстремни шиптарски групи на ликвидации. Знаете ли зашто зборувам така? Ја не сакам да ве вреѓам. Вие ме вреѓате мене кога ме нарекувате Славо Македонец, Славо Православен. Вашите лидери на сите можни интервјуа дискутираат и нарекуваат како што не се осеќам ја. Ја ради вас можам да ве нарекувам албанци. Меѓутоа, сакав до овој момент да дојде да ме прашате зошто ве нарекувам шиптари. Мене на разни начини ме нарекува. Јас сум ја проценил историската одговорност, сум ја проценил историската тежина на овој момент и како пратеник, господине председателе, согласно деловникот за работа на собранието и согласно Уставот на Република Македонија, го користам правото да говорам така како што мислам. Оти не можам да бидам повикан на одговорност за тоа што го кажувам, а имам право да покажам своје. Никој истерија. Не може да го земе тоа право, но одговорницата овде се обраќате на парламентот, не на поединец. Тоа ви укажувам. Инаку ќе се изборувате тоа што си мислите, нормално. Господине председателе, се извинувам ако бев непристоен, меѓутоа бев предизвикан од место и затоа одговорив, веќе нема. Продолжите, нормално. Завршија кога што завршија протестите, се надевам дека пратениците на Социјалдемократскиот сојуз ќе имаат што да приговорат за тие протести, па во репликите ќе можам да кажам нешто повеќе, да се подсетиме малку на тоа време. 98 година заврши ерата на комунизмот, на едноумието, на наместени избори, според моје длабоко убедување, на власт дојде една коалиција за која што искрено да ви кажам сметав дека е во ред. Некои од собствените лични идеали, младешки идеали, идеали за оваа држава, сум мислел дека со тоа ќе се остварат, ќе се реализират и во оваа држава ќе дојде едно подобро време, ќе се реализираат некои проекти кои што ќе значат подобар живот на македонците, кои што ќе значат достоинство на македонците. Одиме со ред. Една од првите седници, меѓу првите пет седници, закон за амнестија. Ги амнестираме политичките затвореници, меѓу кои градоначалникот на Гостивар и Тетово, во знак на добра волја, во знак на подготвеност на соживот, во знак на разбирање со коалициониот партнер, во знак на подадена рака, дека ќе живееме заедно. Ајде се подсетиме малку што се случи тогаш и како реагираше Социјалдемократскиот сојуз, кој што патем треба да предлага закон, односно да подржи сега закон за амнестија во кој што веројатно и Али Ахмети ќе влезе. Меѓутоа, за тоа подоцна ќе зборува. СДСМ гласаше против. Тоа беше закон на кој што прв пат ние се соочивме со тоа да ни падне рейтинг. Прв пат се соочивме со незадоволство во собствени редови. Прв пат се соочивме со тоа да господинот Киро Глигоров, тогашен председател, го врати законот. Затоа што тоа било предавство. СДСМ објаснуваше дека ВМРО амнестира криминалци, убици, луѓе што кренале знамиња против државата, луѓе кои што работеле против државата.
тој момент на нас ни беше земен како најголемо зло. А ние само сакавме да покажеме дека сакаме да имаме добра воља да се живее нормално во Македонија. 99-та година. Косовска криза. 350.000 албанци протерани од Косово во Македонија. 15%, меѓу 15 и 18% од вкупната бројка на население на Македонија, што би значило околу 10 милиони албанци или бегалци во Франција, ако се земат и направат паралелни споредби. Ние ги примивме, такви какви што сме, ги примивме. Зошто? Затоа што не ги сакавме? Затоа што бевме геноцидни? Затоа што бевме расисти, шовинисти? Или затоа што сакавме да покажеме колку сметаме дека е нормално на комшија да му се подаде рака, да му се помогне во неволја, без разлика што тие пукаат сега денеска на нас? Подадената рака тие денеска ја злоупотребија. Меѓутоа сметам дека косовската криза, се што се случуваше во тој период во Македонија, јасно покажува дека од страна на македонците постоеше убедување за заеднички живот. Од страна може би и на оваа власт, и на ВМРО ДПМН, дека постоеше желба, иако јас многу малку сум верувал дека до ова денеска нема да дојде, желба нормално да се живее, да се помагаат едни со други луѓето. 2000-та година, закон за високо образование. 6 пратеника на ВМРО ДПМН ја напуштија партијата. Не говорам за тоа дали тие биле задоволни или незадоволни, може би и од други прашања. Меѓутоа, тие ја напуштија партијата после тој закон. Не се мешам во тоа ваше право. Меѓутоа, правам една ретроспектива на тоа како се одвивале добрите односи во коалицијата. После кои прашања секој пат сме биле обвинувани од страна на СДСМ за предавство. Режимските новинари, бидејќи вас не можам и да не ве сметам за режим, вие сте 50 годишен режим, постојано ме малтретира околу тоа дали сум гласал или не за тој закон. Ме доведува во една состојба да се срамам што не сум зборувал против тој закон. Дома се потев гледајќи ги седниците на парламентот, кога госпојата сегашен министер за надворешни работи и ред пратеници од тука ме прозива. Каде е Филип Петровски да каже зошто денеска неговата влада, неговата партија носи закон за високо образование, а тој 15 дена спиеше пред собрание, уверувајќи не дека тоа не треба така да биде. Ќе кажам една вистина, интимна вистина, затоа што мислам дека немам што да кријам пред никој. Мене ми е битно. Бев замолен да не гласам за тој закон од проста причина, односно да не зборувам против тој закон од проста причина што сакавме да им покажеме на тие што